Рамис Мирко, министерот без ресор задолжен за привлекување инвестиции, е роден 1957 година во Струга, каде завршил основно и средно образование. Дипломирал и магистрирал, пошто стекнал и звање доктор на науки. Мирко беше градоначалник на Струга и професор на Меѓународниот универзитет во Струга. Во неговата биографија се запишани и функциите пратеник во собранието, раководител на производство во земјоделски комбинат, виш референт во Агенцијата за развој на земјоделството, управител на приватно семејна земјоделска аптека и раководител на фондот за здравство во Струга. Во изминатиот период, по неговото назначување за министер за привлекување инвестиции, медиумите пишуваа дека овој избор представува своевидно изненадување со оглед дека тој се споменувал во кривични пријави. Во 2012 година струшката полиција има поднесено кривична пријава против Мирко поради тоа што во 2010-та издал одобрение да се постави урбана опрема, односно монтажен шанк во Струга на брегот на Охридското езеро. Но наместо монтажен шанк, фирмата изградила објект од тврда градба со поголема површина, а општината не направила контрола. Следната година и покрај тоа што Министерството за култура донело одлука таа парцела да се стави под привремена заштита како културно наследство, Мирко му издал ново одобрение на собственикот. Ова, како што објавија медиумите, се само дел од кривичните пријави на министерот за привлекување на инвестиции, како што се фалсификување на исправа и неизвршување на одлука на Уставен суд. За досегашните заслуги на Рамис Мирко има говорено и тогашниот градоначалник на Струга Зијадин Села. Според него Мирко во периодот кога ја го водел градот, ја злоупотребил службената положба и во 2 наврати овозможил незаконска легализација на делови од Меѓународниот универзитет, со што го оштетил буџетот на општината за над 70.000 евра. Изборот на Мирко најде на негодување кај новинарите, но и кај македонската јавност, а деновиве револтирани стружани велат дека се гушат во чат од неспособноста на Мирко, Села и Дураку. Обвинија дека ниту Мирко, ниту пак Села направиле инфраструктурни проекти за градот, ниту водоводи и канализации, ниту пак асфалтирање на улици. Двајцата зад себе не оставија ништо капитално со што би го подобриле животот на граѓаните.